Продолжува научното докажување за постојањето на античката населба Колобајса во близина на Прилеп. Освен на Трескавец, каде денове се изведуваат археолошки истражувања и археолошките истражувања на локалитетот Мал Сурун, кој се наоѓа во подножието на планината веднаш по Трескавец, докажаа дека тука исто така постоела населбата Колобајса. Според раководителот на проектот, археологот Душко Темелковски, колобаи са била поделена на горен и долен дел на градот. На локалитетот Мал Сурун, како и на Трескавец, се наоѓале резиденцијалните објекти, каде живеела повисоката класа и се наоѓале светилиштата. Додека во полето, во сегашниот атар на селата Горно село и Допјачани, живеел обичниот народ. Ние предпоставаме дека се наоѓало акрополниот дел од градот Колубајса, горниот дел на градот Колубајса, кој што екзистирал во античкиот период во рамки на околу 600-700 години. Почнувајќи од 3 век пред наша ера, од времето на античка Македонија, завршувајќи некаде во 4 век во римско царскиот период. Па на Трескавец, каде што исто така нели работат колегите од Институтот за словенска култура, исто така делот од Колубајса, можеби да го бараме тамо, онај дел каде што веројатно имало некое светилиште на некое поголемо божество во тој антички пантеон на божества и каде што исто така може би имало и летна резиденција на така наречен условно градоначалник на градот Колубајса. Годинава на овој локалитет, Мал Сурун, се откопани две сонди, но се уште не може да се утврди што служеле откриените градби. Овој престол, излабен во оваа карпа, може би е местото каде што пред 2000 години седел главниот свештеник или владетелот на античкиот град Колобаиса, кој што функционирал во овој регион од 3. век пред нашата ера до 4. век од нашата ера. Исто така, ова е местото каде што се одвивале дел од ритуалите во тоа време. Според предпоставките, Колобајса во тој период кога постоела броела од 4 до 5000 жители. Веднаш пак од другата страна на планината, кај населбата Варош на Маркови Кули, се простирал градот Керамија. Таа површина што е зафатена со истражувањата отвори дел од две градби, меѓутоа не можеме да донесеме заклучок каква функција имале. Дали биле стамбени објекти, дали биле можеби некои светилишта на помали божества, така да музеот ќе побара и до година да има континуитет, барем уште една година да се истражува на овој дел, па да видиме евентуално овие градби, да ги, да ги прошириме тие истражени површини со нови сонди и евентуално да потврдиме зашто имале функција. Проектот на археолошките истражувања на Мал Сурн оваа година ќе трае уште десетина денови.